Здраво, здраво на сите! Добра ви вечер. Јас за денеска, тоест за вечерва, имам една многу слатка задача, а тоа е да ја направам првата роденденска торта на Скопје Сити Мол. Ете, бидна и првиот роденден, помина една цела година, многу успешна и многу убава, заедно дружејќи се со вас. Што ни треба за една торта? За една торта ни треба... Не, не, кој рече рецепт? Рецепт имам и јас на интернет, дома, туку ни треба мајстор кој што тоа ќе го спроведе. Мајстор, кувар, тоест слаткар. И за таа пригода јас денеска го имам најдобриот. Повели. Здраво. Со мене денеска е кој? Сашка Паковска. Сашка Паковска. Сашка и Сашко ќе ви направат една торта. Сашка, вие сте од кој ресторан? Од ресторан Венето, кој се наоѓа на третиот кат во Сити Мол. Така? Значи, ресторан Венето. Вака, торти, слатки работи сме правеле? Правиме. Еспаме од јагоди, тирамису, топло ладно, така, фрути ди боско, чоколаден мус и многу други. Која е најчудната торта која што ви ја нарачале? На пример, јас во една пригода во театар нарачавме прасе испечено и до него имаше торта во облик на прасе. Значи, знаете за, како се викаше, за момачко и за девојачко се знае какви торти се нарачуваат, во каков облик. А, такви не правиме. Не сте правеле такви. Добро, значи сега треба да направиме тортата за првиот роденден на Сити Мол, Скопје Сити Мол. Одиме на кај керпот, ајде. Вака, со списокот овака. Пу? Пудинг. Ова Г, ова е Г, така? Добро, нема проблем. Шлак, со К сте треба да напишете. Хопла, мопла. А, се извинувам. Овоше коњак, млеко, ванилин, шеќер? Да. Компот. Компот од нешто. Домашен. Овоше. Овоше, значи, од домашен кај мене дома. Од тука ќе фатиме вака. Ајде, држте го вие списокот. Јас ќе возам и утовар јас правам. Ајде да видиме. Еве, на пример, памперс. Може ќе ни треба памперс. Може. Добро, добро. Еве, на пример, да биде мека тортата, па стај. Па стај, Ленорчо, добро, ова, мека торта. Каква торта, леле, што ти убава тортата мека. Да не ти треба фарба за коса? Не ти треба. Добро, до кај сме? Кај сега? Што имаме таму? Масло. Вајда ќе ни треба малце. Шибни 1 кило. Брашно земавме? Брашно земавме. Шеќер. Кај е списокот? Као жена ми, иде и списокот, овака го гужва пред маркет. Пудинг. Пудинг со К. Сашо, доста. У Куманово селјаците будинг го викаат. Хопла. Ќе идеме, не, вака ќе одиме сега. Назад ќе одиме. Блага хопла. За тортата. Назад ќе се вратиме, јајца да најдеме. Така? Ај, првин овошен јогурт. А, и тоа имаме? Ајде, кај е тоа? Колку јајца? Две. Голема ни е тортата. На бројка. Јајца, штиклирај, бе, штиклирај. Штиклира, отиде список. Јајца, шеќер, брашно, пудинг. Шлак не сме земале. Земаме хопла. Хопла, какао, овошје. Какао, овошје одиме тамо, кипијалокот, млеко земавме, чекај. Ванилин шеќер земавме. Овошен јогурт. Коњак. Сега ќе те прашам, дали имаме се според списокот? Според списокот, да. Добро, овошен јогурт последното, тоа го земавме. И ова го стави. Добро беше. Ама ќе се најде. Од кај знаеш, бе? Ма. Ама од кај знаеш? Може ќе ти притреба. Ова не ни треба за торта. Од кај знаеш, бе? Од кај знаеш? А во тек на правење на торта? Ќе ги фламбираме овошјето. Ќе го запалиме. Значи вака, ти имаш многу рецепти, ама ќе треба да земе и риба. Може да земе риба. Ќе ни треба? Како се вика? Може една орада и еден бранцин. Па бе, не земе, чекај. Охридска торта правиме. Значи, за охридска торта ќе ни треба пастрмка. Ама немаме, зашто е забранета. А крапов? Крапов е бугарин, знаеш. На ов дека завршува. Крапов. Даша? Значи, ја бугарски барам. Е, вака, значи. Моето прашање, дали имаме се? Имаме. Да. Ама дали имаме она тајната состојка, дали имаме? Значи, која тајна сега? Која тајна? Обично во филмот обично тајна состојка е некој пет елемент, тоа е љубовта. И бидејќи Сити Мол ја има тајната состојка, тоа нешто специјално, тоа е дека тој ги сруши сите стереотипи за еден обичен трговски центар и е лидер во таа работа, моментално во Македонија. Значи, тој има нешто специјално. Така да и ние, јас секогаш кога правам нешто, сакам, значи, не одам она според рецепт, туку сакам да биде тоа со мој печат. Значи, нешто да ставам специјално и тајно. Тоа нека биде, на пример, сега ќе ти кажам што. Значи, како што Скопје Сити Мол ја има тајната состојка за успех и квалитет, така и јас велам нашата тајна состојка да биде цимет. Опа. Тоа ќе биде нашиот пети елемент. Сега одиме во кујна. Ајде. Сега си супер слаткар. Нашите намирници се тука, нашиот слаткар е тука. Колку имаме? 15-тина јајца, имаме брашно, имаме шеќер. Алкохол кој што ни треба, шеќер, хопла, што беше, компири, џем, ананас, ореви, кешници, овошје. Кандирано овошје, ванилин крем. Се е тука, може да почнеме, така? Може. Кршиме јајца? Да. Ова секогаш ми било импозантно. Кршење во јајца, видам колку сум добар. Може? Да почнам? Так! Добар сум, бе? Ова лесно било, бе, после тешко да си дома. Добро. Чекај, еј, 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 претера. Чекај само праша. Сака некој торта? Мислам, од оваа јас ќе ја правам. Те чуем? Како се вика ова сега? Ова се вика фил за фрути ди боско. Фил. Филе. Ова е, значи што? Фил. Да, кремот за тортата. Фил Колинс. Да. Добро, крем за торта. Тоа што? За малтресување. Добро. Супер. За него сваќи ова, пошто е пола. Е, така. Така. Затвараш. Се затвораме. На колку? Значи, колку степени? 212 степени, 35 минути. 35 минути. Значи, ова е тоа сент што треба да дојде, ова полека, полека се накачува. А, се качува. 35 минути. За 35 минути ќе се види. А, слушајте, мислам дека 35 минути не е многу. Приказната за Скопје Сити Мол се крчкаше околу 2 години, па мислам дека 35 минути може да почекаме. Една цела година се дружевме заедно со Сити Мол. И дали знаеш колку луѓе имаме послужено? Како што ние сите ќе ги послужиме со тортава, Скопје Сити Мол има обслужено 8 милиони обожаватели свои. Значи, замислете, така ли? Броевте? Па, има таму нешто се брои, да крчка. Значи, Македонија четири пати има поминато. Цела Македонија, секој има четири пати поминато низ Скопје Сити Мол. Одиме ние на мала пауза. 34 минути. Значи, вака, тортата ја ставивме да се пече. Како се вика тоа? Пандишпан. Пандишпанот го ставивме да се пече. Го ставивме да се пече. Многу ми е важно дали ги ставивме сите состојки. Да, сите ги ставивме. Сите. Јајца. Значи, јас еднаш правев мусак. Еднаш правев мусака, после ми е забрането. Кога извадив од рерна, видов дека сум заборавил да ставам месо. Може за некој тоа нема да му значи, ама на мојата сопруга многу и значеше. Работава е, значи, после ќе се правиш дека тоа така си сакал да го направиш, всушност, но работава е да не се заборави ниту една состојка. Така и Скопје Сити Мол нема заборавено ниту една состојка за добар квалитет. Значи, најбитната работа во Скопје, паркинг обезбеден, широк, огромен паркинг и бесплатен. Потоа имаме кино, боулинг центар, шопинг, одличен шопинг, потоа имаме игротека, сендвичари, одлични ресторани. Да не ги заборавиме, значи, хуманитарните акции, настани кои што ги прави Скопје Сити Мол и, значи, помага на оние на кои што им е најмногу потребна помошта. Потоа модни ревии, концерти, шопинг до 12 сат, многу битно тоа за женските, мислам. Значи, сите тие состојки Скопје Сити Мол не ги заборави оваа година што помина. А еден важен сегмент тука, значи, како оваа торта ние што ја правиме, важен сегмент бевме ние да ја направиме. Исто така, драга моја публико, вие сте најважниот сегмент од оваа Скопје Сити Мол торта. Зошто? Зашто вие бевте нашата поддршка, а и своја поддршка во изминативе 365 дена неизмерно. За тоа, јас ви праќам еден аплауз, вие дајте си себе еден аплауз и ќе се видиме со тортата. Значи, вака, бидејќи нашата торта е при крај, веруваме вие сте нестрпливи. На времето имаше имиња се ставаа на торти, кога јас што памтам роден ден и кога славев ко помал, Васина торта, некој Брзи Гонзалес, како беше, Чупава? Чупава Ката. Чупава Ката. Време е на нашата торта да ја ставиме име. Јас имам еден предлог. Еве вака, бидејќи Скопје Сити Мол воведе вистинска револуција во тоа што значи трговски центар, што беше на времето, а што значи сега. Бидејќи Скопје Сити Мол го донесе Карфур и таму видовме што е разликата помеѓу супермаркет и хипермаркет. Бидејќи Скопје Сити Мол има над 8 милиони посетители годишно. Бидејќи Сити Мол ја донесе Зара, и тоа најголемата Зара на Балкан. Значи, не мора сега секоја сабота јас да станам во 5 сабајле и за да нема гужва на граница, да одам до Грција, да одам до Солун, за да купам нешто од Зара. Туку сакаш Зара, еве ти ја во Карпош. Бидејќи го врати киното во мода со Синеплекс. Бидејќи Скопје Сити Мол го донесе боулинг центарот, па сите научивме да кугламе. Заради сите овие новини и револуции што ги направи Скопје Сити Мол, мислам дека дефинитивно заслужува оваа торта да се вика Скопје Сити Мол Кейк. Дали може така, Саша? Може. Дали вие се согласувате? Може. Да го средиме третиот спрат и јас доаѓам кај вас. Брзо! Мачкај. Значи, ова сте вие.